Со слободни места на речиси сите факултети. Денеска и утре е пријавувањето во вториот рок за упис во прва година до дипломски студии на Скопскиот универзитет Свети Кирил и Методи. Во така наречената државна квота, слободни места единствено нема на економски, архитектура и физичко образование. Неколку слободни места има на медицинскиот и факултетите за уметности, а најмногу слободни места има на ПМФ, филозофски, машински и земјоделски факултет. За студенти во приватна квота и вонредни студии каде има таква можност, има места на сите факултети. Пруцушите што денеска се запишуваа, се пожалија на зголемени трошоци при уписите. Велат ако долани нивните колеги при запишување на семестар, плаќале нешто над 1000 денари. Годинава дел од нив плаќаат над 3500 денари. Сепак најголемиот дел од нив се задоволни од условите на универзитетот и иднината ја гледаат во земјава. Во нас иднината, во младите иднината, ние можеме да направиме подобро утре. Условите се, да речем, добри за во нашава држава, за се што е околу хаос, овдека е солидно. Поради тоа што сум направен смер и правото важи само во Македонија, нели? Мислам, и јас бев едно од тие што сакав да се заменам, но кога веќе сум се одлучила направен да се запишам. Искрено, добро е, но би рекла, еве, некои трошоци што имаме додатни оваа година, но инако во ред. Искрено, добро, но исто така има доста трошоци. Председателот на студентското собрание на УКИМ Александар Николовски објаснува дека зголемените трошоци се однесуваат на усогласување на цените на услугите кои ги плаќаат студентите, како и дополнителни онлайн трошоци кои се специфични за нивните програми, а произлегле на три факултети. Тој најави дека ќе се обидат да постигнат договор за нивно намалување. Николовски е задоволен од интересот за студирање на УКИМ, а големиот број на слободни места низ факултетите. Вели дека се должи на тоа што секоја година се повеќе млади се одлучуваат да студираат во странство, но и поради тоа што одредени професии не се доволно платени во земјава. Студентите одат да студираат во Словенија, се упишуваат на други универзитети, државата имаше стратегија да отвара универзитети во секој град, па затоа се намали бројката на универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Трендот е таков, на одредени науки студентите не се запишуваат, да речеме природно-математичките или педагошките не се запишуваат толку затоа што условите за понатамошно пронаоѓање на работа се потешки, платите во средното и во основното образование се сеуште незадоволителни. Дополнително, во најава реновирање и пуштање во употреба на руинираната спортска сала, наменета за студентите на УКИМ, која со години стои запуштена и е претворена во мала депонија. Ова го најави министерот за спорт Борко Ристовски, по остварена средба со ректорката на Универзитетот Билјана Ангелова. Според најавите од Министерството за спорт, во најкус можен рок, а 7 години по низината изградба, спортската сала во кампусот на УКИМ ќе биде реновирана и пуштена во употреба.